Напротив, ова не е нити парцијално, нити адхок решение. Ова е решение кое што е признато и потврдено и имплементирано во повеќе држави во свет каде што имат проблем со загадувањето. Замената или справувањето со изворите на загадување е приоритет. Кога ќе профункционираат нивните станици во општина Аеродром, знаеме дека според она апликација што имаме е најзагадена меѓу најзагадените населби, врз основа на тоа нели треба да се направи стратегија за намалување на загадувањето. Ова е стратегијата за намалување на загадувањето. Ние не бегаме нити се криеме од податоците. Само да ве корегирам, во Лисиче не работи еден од инструментите во рамки на мерната станица, тоа е PM10 инструментот, кој што ќе профункционира сигурно во 2019 година со оглед на буџетската година, но еве правиме напори, искористив средбата со министерот на Република Србија и со други партнери кои што беа таму, ако да можеме да најдеме едно привремено решение, додека ние тоа буџетски согласно законите го имплементираме. Во Скопје идната година сите мерни инструменти во рамки на мерните станици ќе бидат заменети со нови. А до тогаш, бидејќи соопштивте и слеговте само со препораки од Министерството во деновите кога имаше преда Дубне Ветеров енормно загадување, во Лисиче, во Газибаба, мерните станици не работат. Како ќе издадете вие конкретни итни мерки, доколку ги немате податоците, како што велите, два дена последователно да биде над 200 микрограми? Тоа и што го направивме, ги прогласивме мерките. Значи, согласно европската пракса и согласно светската пракса, има два прага. Прагови на предупредување, информирање и праг на алармирање. Без разлика како е состојбата со некои инструменти, ние тоа и го направивме, бидејќи знаеме што се случува. Ние не бегаме од тоа. Сакам да ви уверам, ние тоа што одреден инструмент, за жал, заради тоа што е многу стар, не работи, не ни дава нас за право да се криеме за тоа. Министре, пред да дојдете на оваа функција, зборувавте и во кампањата и од вашата владеачка партија дека со име и со презиме ги знаете големите загадувачи кои се и ветите дека ќе бидат санкционирани. Но до ден денес нема изречено ниту една казна. Јас се извинувам, јас сум заменик министер, не знам, ба не, мислам дека намерно тоа го правите, сакате да создадете конфузија во јавноста. Мислам на вистина не е коректно, особено што мислам дека коректно ве чекавме вас овдека. Мислам на вистина нема потреба ова. Ме сваќате? Нема потреба. Ова е планот за чист воздух кој што е кредибилен, што нуди решение. Справување со загадувачите. Тоа е планот. Како да ги се решиме со загадувачите? Мене ми е жал што нек ни на повикот на една компанија само двајца граѓани се јавија на отворениот повик. Ја сакам да ги повикувам и другите компании кои што некако имаат впечаток граѓаните да ги отворат своите порти на вистина, да дојдиме до причинителите и да се справиме со нив. За жал постои едно бизнис лоби кој што му смета овај план за чист воздух, кој што ги користи емоциите на граѓаните, бидејќи се работи за здравјето и тука нема поголема цена, но сакам да уверам, ќе обстоиме на планот за чист воздух, бидејќи поголема потврда од Обединетите нации и програмата за животна средина, други кредибилни организации нема. Не е провокација, но министерот никаде го нема. Па предпоставувам дека министерот некаде го има. Тоа се, јас не можам да водам сметка за тоа. Навистина мислам дека денеска родителите на дечињата кои што учат во Гоце Делчев со помалку грижа ги праќаат децата на училиште.